Поздрав, почитувани гледачи на Телевизија 3, емитуваме вести. На почетокот информација во врска со активностите во пресред на големиот христијански празник Великден. Во пресред на големиот христијански празник Великден и во Дебарската парохија на Македонската православна црква се реализира бројни верски активности. Денеска нашата екипа присуствуваше на верски обред, што го реализираше наместникот на Дебарската парохија, Милјан Геловски. Во пресред на Христовото воскресение, односно великденските празници, предстои еден убав строг пост, кој е многу благодатен. Секој православен христијанин треба да се придржува кон тие пост, затоа што тогаш Господ Исус Христос во текот на овој пост, значи тоа биле последните денови од неговиот живот, што пребивал на земјава, и пожелно е секој христијанин да го пости и да ги искуси тие благодатни дарови со светата причест, кога ќе се причести за време на воскресение Христово. Значи, во текот на великденскиот пост има празнични служби, односно во среда и во петок се служат литургија на претходно осветените дарови. Тие литургии на претходно осветените дарови се служат во црни одежди, заради тоа што е погубен Христос, заради тоа се служи во црни одежди, а во сабота и во недела се служи во посветли одежди. Затоа што во недела е ден на воскресението Христово. Значи, во текот на целиот пост, од понеделник до петок се пости на вода, односно строг пост, а сабота и недела со масло. За благовештение, за благовец и за цветници, за влегување на Господ Исус Христос во Јерусалим, се употребува и риба. Значи, празнувањата, службите, најтешките служби почнуваат од Велики четврток, кога се читаат Евангелијата, 12 страдални Евангелија, во кој е опишан животот, проповедта, измачувањето, смртта на Господ Исус Христос. Во петок е, значи, веќе погребението, кога се пеат оплакувањата на Господ Исус Христос, тоа се три статии. Тоа е во петокот, во саботата си имаме редовни богослужби на наутро, света литургија, а навечер со почеток во 23 часот пополека се спремаме веќе за во 12 часот да кружиме околу црквата три пати, кој што го символизира одењето на Господ Исус Христос, воскресението на Господ Исус Христос го символизира. Асфалтирањето на традиционалниот пат што градот Дебар го поврзува со селата Кривцијаме, па потоа и со Бањиште, има големо значење. Во изминатиот период тоа се докажа и со големото искористување на овој пат, како од страна на земјоделци, така и од страна на туристи. Пред извесно време со поддршка на средства од Европските фондови за локален развој беше асфалтиран традиционалниот пат што го поврзува градот Дебар со селата Кривци, Аме и продолжува до Бањиште. Асфалтирањето на патот е од големо значење за дебарските бањи Цапа, но и за развој на селскиот туризам, но и развојот на селата Кривци и Аме. Овој пат, кој има должина од 1,7 км, овозможува обработка на полето во атарот на наводените села, но исто така дава можности за развој на сточарството во овој регион. Со асфалтирање на патот, дебарчани сега овој пат го користа максимално, пред се бидејќи е нов пат, но исто така и е многу пократок, за да се стигне до Бањиште и дебарските бањи Цапа. И Обштината Дебар, кој го реализираше овој проект, се е задоволна од ефектите на проектот, бидејќи со него во основа се овозможува се вкупни од локален развој. Волонтерите кои се членови на Обштинската организација на Црвениот крст во Дебар и град значајна улога во однос на она што значи реализација на хуманитарните проекти во Црвениот крст во Обштина Дебар. Инаку Обштинска организација која ги покрива Обштините Дебар и Центар Жупа. Во рамките на Обштинската организација на Црвениот крст во Дебар е активна групата на волонтерите. Ова група ја сочинува млади од гимназијата и деветолетките, а реализира претежно хуманитарни активности во Обштината. Раководството на Црвениот крст е задоволно од активностите на групата, на волонтерите, вели секретарот на Обштинската организација, Исни Телјио.
Значи, волонтериве реализират различни активности од областта на социјалната и хуманитарната дејност, најповеќе што се активни. Активни сте и така во спасителите на вода, на првата помош, на крводарителството и така натаму. Младеве се заинтересирани претежно за да се активираат како волонтери и во клубот на младеве се некаде околу 45 вклучени млади, значи од сите етнитети кои се во градот Дебар и општина Жупа, а имаме исто така и клубови на млади во село Косоврасти и центар Жупа, каде што младеве ги реализираат своите активности во областта на хуманитарната дејност. Какви активности сега тие реализираат? Во моментов реализираат активности како на пример проектот на комерцијална банка во дневниот центар за посебни потреби во Дебар, каде што со младите таму се дружат заедно и си ги организираат и си остваруваат своите активности. Таму се според планот за акција предвидени се многу активности како на пример многу работилници и од страна на дефектолог, на социолог. Имаме разни визити на дневните центри, така предвидено е во јуни месец да се оди во Кавадарци. Во мај месец тие од Кавадарци од дневниот центар доаѓаат во Дебар, така да имаме една, значи, многу активности одвиваат младите. И во текот на 2019 година Црвениот крст во Дебар планира повеќе хуманитарни активности, кои ќе ги реализира групата на волонтери. Да кажеме дека групата на волонтери честопати има нови активности, бидејќи по завршувањето на средното училиште, активистите се запишува во високите школски институции. Општината Маврово Ростош, покрај другото, дава свој прилог и во однос на помагањето на деветолетките и гимназијата која е во Ростоша. Имено Обштинскиот совет, а потоа и градоначалникот на Обштина Маврово Ростоша, Медат Куртовски, деновиве дадоа една подршка во однос на она што значи набавка на нагледни средства, помагала како и лектири за библиотеките во школата. Градоначалникот на Обштината Маврово Ростоша, Медат Куртовски, додели нагледни средства и лектири за деветолетките во оваа локална самоуправа. Според представници на Обштината, доделени се нагледни средства и лектири за училиштата во Ростоша, Скудриње и Маврово. Трите деветолетки се задоволни од примените на нагледните средства и лектири, зашто се потрошени од страна на Обштината 300.000 денари. Управата на Обштината објаснува дека доделените нагледни средства и лектири ќе бидат значени за збогатување на училишните библиотеки, како и подобрување на квалитетот на образовниот процес. При тоа се објаснува дека овие средства се само еден дел од оние што ги планира Обштината, во согласно со планот за поддршката на образованието. Градоначалникот на Обштината, Медат Куртовски, вели дека и во наредниот период ќе продолжи поддршка на трите деветолетки и гимназијата во оваа општина. Во општина Центар Жупа се одржа годинашниот традиционален училишен семафор. Имено организатор беше општината заедно со деветолетката Мустафа Кемал Ататурк. Детскиот семафор е активност која сега станува традиционална. Така во организација на деветолетката Мустафа Кемал Ататурк, а со поддршка на Обштината Центар Жупа во двора на училиштето, се одржа детскиот семафор. Активноста која беше организирана од управата на училиштето, ја следеа сите ученици. Притоа комисијата предводена од наставникот Чалј Ракиповски ги додели наградите за најдобрите. Оваа активност е од значење за безбедноста во сообраќајот, бидејќи учениците на најдобар начин се информираат за начинот на нивната активност во сообраќајот. Детскиот семафор кој се организира во училиштата има традиција бидејќи тој како активност го има во сите училишта во земјава. Денеска во основното училиште Мустафа Кемал Ататурк се одржа училишен надпревар по повод Гемиски семафор 2019 година. Сите ученици што беа заинтересирана зедоа учество на преварот и се според тоа се добија следните резултати. Најдобри беа Иса Исовски, кој целиот полигон го помина без ниједна грешка, Афри Бетировски со една грешка и Фатир Скендер со три грешки. Овие тројца и уште 20 ученици ќе учествуваат на општинскиот напревар, кој ќе се одржи следната недела во просториите пак во изградиштево на Мустафа Кемал Ататурк, со присуство на ученици од село Брошница и од село Коджачки Нова. Инаку првото место на овој семафор го доби Африн Бетировски, второто место Исо Исовски, а третото место Фатир Скендер.
Беа тоа вестите од нашиот регион, сега информација од нашава земја. Премиерот Зоран Заев во врска со проблемите во Иваза рече дека неговата работа е да им служи на граѓаните, а на Реисот е да им служи на граѓаните од исламската верска заедница. Рече дека треба да соработуваат меѓусебно и дека никој не треба да се меша во политиките на верските заедници. Владата нема да се меша во верските заедници, па така и во Иваза. Од министерот Спасовски знам дека беше побарана асистенција. Имаше испратено 3 полицајци. За нас поглавар е оној што го утврдува уставот и законите на исламската верска заедница. Владата нема да се меша. Јасен е секуларниот карактер на државата. Вчера МВР било повикано од двете страни. Постапиле внимателно. Луѓето си ги кажа аргументите. Нагласи Заев и додаде дека не е повикан за да коментира кој е Реис. Политичките партии во земјата бара да нема мешање на политиката во исламската верска заедница. Она што го видовме директно мешање на државата во верските заедници, што за Република Македонија како секуларна држава, е тотално неприфатливо, изјави генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Игор Јанушев. Не смее да се меша државата и политиката во состојбите во ИВЗ, истакнуваат и партиите на албанците во Македонија, ДУИ, Алијанса за албанците, БЕСА и Алтернатива. Истото го бара и Турската демократска партија, како и други партии во земјава. Папата Франциско ќе се вози со папа мобилот во зависност од временските услови, а неговата посета во Скопје ќе ја следа повеќе од 400 новинари, од кои 200 трстрански и 200 домашни, информира денеска од Министерство за надворешни работи, од каде на заедничка пресконференција со премиерот Зоран Заев и бискупот Киро Стојановски порача дека има огромен интерес за посетата. Очекувањата се дека на плоштадот ќе присуствуваат повеќе од 15.000 граѓани, а ќе бидат обезбедени околу 2.000 места за седење, како и пунктови за вода. Мисата ќе се одржува на италијански јазик, а ќе има и дел на хрватски, како и на македонски јазик. Верниците кои ќе сака да присуствуваат на плоштадот ќе треба да пристигне најдоцна до 9 часот, поради безбедносни причини, а мисата ќе почне во 11 часот и 30 минути. Папата со специјален ред пристигнува на Скопскиот аеродром во 8 часот и 15 минути, каде што ќе биде пречекан со највисоки државни почести од председателот Ѓорги Иванов и премиерот Зоран Заев. Можам да потврдам дека доколку временските услови дозволат, предвидено е користење на специјално голф возило или популарно наречено папа мобил, изјави државниот секретар во МНР Виктор Димовски. Според агендата папата во 9 часот ќе биде пречекан во вила Водно, каде што ќе има обраќање и одвоени средби со Заев и Иванов и нивните семејства. Доаѓа во важен момент за нашата земја, кога демонстриравме подавање рака, пријателство, вредности кои допираат до вредности на светите пораки. Ова е благопријатна посета и е чест од мене е сватена како охрабрување да бидеме подобри луѓе, да не охраби дека доаѓаат подобри времења, порача Заев за посетата на папата. Попладне во католичката црква, Пресвето Срце Исусово, папата ќе се сретне со свештениците, како и со граѓаните од ранливите категории, а предвидена е и средба со представници на верските заедници. Почитувани гледачи на Телевизија 3, емитувавме вести. До нашите наредни изданија на вести, пријатно.